Значи, Агенцијата за аудио и аудиовизуелни, доколку постапела како што во наводите од иницијативата предлага подносителот на иницијативата, во тој случај агенцијата би си ги пречекорила своите законски овластувања. Подносителот на иницијативата, како добар познавач на правото, имал 4 години можност да иницира законодавна акција, бидејќи тој истовремено и пратеник. Значи, имал 4 години да иницира законодавна акција, да предложи измени и дополнувања на изборниот законик за тоа како ќе се распределува минутажата што им е одредена со закон. Меѓутоа, тоа не го сторил во изминативе 4 години, го сторил, еве, во тек на изборниот процес.